Почитувани добар ден. Пред крајот на годинава, теми за разговор денеска ќе бидат сектори од областта на економската политика, во кои ќе офатиме прашања како Македонија да се справи со корупцијата, тој ендемски вид во Македонија, како што го нарече еден амбасадор, има ли начини за тоа, како политичките одлуки да се прилагодат на потребите од граѓаните, на стопанството, на економијата, на развојот на економијата пред се. Со нас тука е нашата драга соработничка и пријателка Анастасија Елиеска, член на Комисијата за финансии при ВМРО ДПМН и поранешен директор на Управата за јавни приходи. Многу ни е драго што сте тука во студиото, што можеме да поразговараме со елоквентен човек кој што ги познава тие сите процеси од економската политика, кој што може да даде и предлози и насоки како одредени мерки што државата ги прави, независно кој е на власт, да можат да се прилагодат на потребите на граѓаните, на стопанството и сето тоа да има еден севкупен развој за Македонија, конечно да тргне по патот на развојот. Добро ни дојде. Добре ве најдов. Гордана, најпрво сакам да ти се заблагодарам за твојата покана за учество на денешната емисија. Јас сум дел од структурите на радио кој радио Прилеп кога работевте, вие бевте повозрасни од мене, јас бев многу помлада, но ги поминав некаде 8-9 години во радиото и кога ќе учествувам на радио емисии, секогаш ми се враќа тоа чувство едно пријатно кое што сум го имала во младоста и сериозно размислував да се занимавам со новинарство, но едноставно животните патишта ме однесе во друга насока. Ви благодарам уште еднаш за поканата, поздрав и до сите оние кои што одвојуваат од своето време за да не слушаат. Се надевам дека ќе бидиме интересни и покрај сериозноста на темите која што ќе зборуваме во овие следни 30 на 40 минути. Впрочем, сите ние сме дел од тоа обштествено живење, сите ние како граѓани се соочуваме со видовите кои што ги спомна со корупција, сива економија, мерки кои што се за спречување и намалување на влада на инфлацијата и се она што е дел од економското живење на граѓаните. Особено ова дојде до израз оваа година, 2023-та, рековме ме пред крајот, но во секој случај треба да се размислува како 2024-та, барем некои од тие процеси да започнат и да бидат во функција на граѓаните, на стопанството, на заедницата во целина, на обшеството, бидејќи на вистина ни треба една почетна точка за развој кој што ќе не носи напред. Она што е најважно во случајов, рековме, корупцијата е таа која што зеде замав и како што нарече еден амбасадор, чинам дека беше амбасадорот на Холандија, корупцијата во Македонија е ендемски вид. Страшно, страшна констатација, но во секој случај сите ние, доколку ништо не преземеме, ќе бидеме соучесници во тоа. Точно заради тоа сакам и разговорот да го започнеме во тој дел, колку политичарите, носителите на одлуки, ги слушаат и ги спроведуваат предлог решенијата за пораст на бруто производот, што ќе рече зголемување на продуктивноста од една страна, од друга страна. На каков начин можат стопанствениците да се справат со се она што го имаат како предизвик кога станува збор за корупција? Дали доволно се стопанствениците слушнати? А да се намали во одреден степен корупцијата која што е присутна. Да. Кога зборуваме за корупцијата, на никој воопшто не ни е пријатно, но ако ја погледнеме нашата реалност во очи, треба да сватиме дека веќе го имаме допрено дното, во која смисла заради тоа што ова не е само од оваа година 2023-та. Наназад, од 2017-та, според Heritage групацијата, која што ги прави рангирањата на државата според борбата со корупција, владење со право и интегритетот на институциите и други важни, важни периметри, ние во 2017-та година сме биле на 21-во место, за во 2020-та година да сме на 31-во, а во 2023-та да сме рангирани на 56-то место. Што ние, значи, со една брзина, москавична брзина, се движиме кон, кон една ситуација која што е неподнослива во делот на корупцијата. Ние во Македонија, само тука ќе спомнам уште
Еден битен факт, според Transparency International, тоа е организација која што се занимава со сузбивање на корупцијата, веќе 3 години сме рангирани над 100-то место, што е премногу сериозно. И ова не се прави преку ноќ. Ова се прави, ова е како последица од неработењето и делувањето во погрешна насока на властите, не доведува до ситуација кога веќе е неподносливо, кога веќе имаме институционализирана корупција. Корупција имаме од шалтер до највисоките канцеларии на раководни структури во државата. И тоа е неподносливо за секој еден граѓанин. Значи, од најобични документи кои што треба да ги извадите во одредени институции, се до тендерски постапки, до доделување на средства кои што ги доделува владата, до субвенционирање и така натаму. Од извештајот на Светска банка, која што го изнесува секоја година, ние имавме прилика само пред 2 месеци да го прочитаме, во Македонија е диагностицирана многу сериозна состојба во државата, каде што е нотирано дека има слабо владење и контрола на корупцијата. Политизација во јавниот сектор, значи политизација во сите институции на владата, дури и нотирано е дека честото променување на раководните позиции во институциите придонесува за корупција. Значи, ние сме сведоци дека имаме често променување на министри, често променување на директорски позиции, на лица на директорски позиции, што исто така создава една несигурност и исто така немаме след на активности, се со цел за да може да се побара одговорност за работењето на тие лица. Кога ќе имаме некакви индиции за некакви криминални деанија на некој лице, тоа лице од страна на владата се разрешува и не се бара никаква одговорност од лицето. Поради тоа се најдуваме на овие високи места по однос на сузбивање степен на корупција. Исто така сакам да спомнам дека во како секоја држава, така и кај нас има стратегија за сузбивање на корупција, нормално, со акцијски планови, каде што се вклучени многу институции кои што треба да делуваат против корупцијата, да ја сузбиваат и да направат една добра околина за живење на граѓаните, за делување на предпријатијата, секако тука и на економијата. Реализацијата на стратегијата за сузбивање на корупција е до лани, до 2022, била реализацијата 20%, а во 2022 е само 10%. Значи, имаме исклучиво ниска реализација на стратегијата за сузбивање на корупција. И од тука не треба да не зачудува фактот во оваа ситуација во која што сме се нашле. Кои се мерките кои што можат да се преземат за... Ото често велиме дека законската регулатива си е во ред во Македонија, но не се спроведува. Напишано, но не спроведува. Дали е само тоа? Стратегијата е напишана, но не се спроведува. Значи, не е само да се напиши нешто на лист хартија. Истото треба да биде обврска кон институциите кои што се нотирани во тие акцијски планови, да преземат со одредени временски рокови и одредени активности за се со цел да може да се движиме напред. Ние упорно од 2017-та наваму се движиме во обратна насока. Она кое што сакам да го кажам, Државната комисија за спречување на корупција, која што изминативе години заедно со Државен завод за ревизија се обидуваше да алармира на одредени појави. Кога зборувам за за комисијата за спречување на корупција, од 156 поднесени представки до јавното обвинителство, само 2 се спроведени и само за една е донесена судска одлука. Што значи дека сведено е на минимум? Да. Комуникацијата меѓу институциите и последователното однесување секој во своја надлежност на институциите е она која што треба да се засили, да се интензивира и на крајот да се побара одговорност од одредена институција која добила индиции под опрен глас или одредени докази за одреден предмет дека не постапила, кога постапила
и зошто не постапила заради тоа што одредени дела веќе и застаруваат. Секако во таа насока и измените, последните измени на кривичниот законник, кои што беа буквално негативно искритикувани од страна на Европската Унија, не и помагаат на државава за сузбивање на корупција. Туку ги мотивираат извршителите на коруптивни действија дека ќе бидат многу малку казнети или не казнети. Ние сме сведоци дека за време на пандемијата, кога имаше кризна состојба, а потоа дополнително прогласена кризна состојба за енергетска криза и кризна состојба во делот на економска криза, последователно на она што се случи во Украина, војната во Украина, имаме 88% на склучени договори за јавни набавки во 4 очи. Значи, прва работа, која што во 2017-та оваа влада на СДС и на ДУИ ја направи, е олеснување на регулативата во делот на јавните набавки. Значи, се укинаја одредени надзорни тела, се укина одреден контролен механизам и се релаксира постапката за јавни набавки, се со цел истата да биде злоупотребена и да нема казнивост на одредени лица кои што се одговорни при постапките на јавни набавки. И она е која што многу сериозно, за која што многу сериозно треба да се размислува во иднина, се со цел да нема влијание. Видете, вие како што рековте правилно, може да ни биде се напишано на хартија, но ако ги немаме контролните механизми, ако немаме механизам кој што ќе побара одговорност и отчетност и ревизија на институциите, им оставаме простор на лицата кои што се подложни на коруптивни дејства да потпаднат под влијание и да создаваат коруптивни активности. Но тука не сакам да генерализирам, заради тоа што не може ние сите да ги поистоветуваме дека не се однесуваат правилно и дека не ги почитуваат законските регулативи. Поради нив ние имаме толку висок степен на корупција. Поради Значи корупцијата има име. Да, да, секогаш има име, но институциите се тие кои што треба да го лоцираат виновникот и конечно да постапуваат според индициите и според сите оние докази кои што им се приложени, еве например, како што спомнавме, Државната комисија за спречување на корупција, а тука секако и доста сериозна институција, Државен завод за ревизија, кој што прави извештаи на одредени институции по различни основи и на крајот на извештаите имате одредени препораки, активности или индиции кои што сте доставуваат до јавното обвинителство. Понатаму, во надлежност на јавното обвинителство е она кое што треба да се презема активности за тие одредени неправилности кои што се во извештаите нотирани. Она што сакав да го напоменам во овој дел е, зборуваме за одлуки кои што биле донесени, зборуваме за законска легислатива која што е, како да кажам, се спроведува или треба да се спроведува, но се наоѓа секогаш некој бајпас да се надмине. Станува збор за институции кои што се многу сериозни, а кои што не се почитуваат. Но каде е тука граѓанинот? Каде е тука стопанството? Оно што сакам да го напоменам е следно. Ние бараме развој, имаме корупција, но бараме развој. Дали воопшто стопанствениците, стопанските комори се слушнати од страна на политичарите, од страна на владата, од страна на државните институции, од носителите на одлуки, кога станува збор за носење на одредени мерки, или да е тоа за спречување на корупција, или да е тоа за одредени социјални мерки и поддршки, како што еве актуелно станува збор? Зошто ова го прашувам? Заради тоа што на редовна база стопанските комори реагираат, бидејќи не се нити слушнати што сакаат да предложат, а да не зборуваме за граѓаните кои што апсолутно не се ниту прашани дали одредена социјална мерка е во ред или не. Само еден пример ќе напоменам. Социјалните мерки за учениците, студентите и средношколците кои што беа еве донесени за да им се помогне со одредена финансиска помош на нивните родители,
Потребна е документација која што треба секој месец да се поднесува, се губи време, треба да се трча по институции и така натаму. Значи, едноставно, средствата кои што ќе бидат доделени не вредат за времето кое што родителите треба да го изгубат. Во исти случај е и стопанството. Офатени се само три гранки, а тоа се градежната индустрија, угостителството и текстилната индустрија. Кажано, беше дека ќе биде целото стопанство. Како тие одлуки кои што се носат од врвот, од владата, да се прилагодат на потребите на граѓаните и на стопанството? Има ли некаков механизам што треба да се направи за да бидат оние што носат одлуки во дослух на оние за кои што носат одлуки? Ебе, поедноставно кажа. Да. Гордана, ако ми дозволиш, јас првим би ја опфатила по големата слика, па надолу да се симниме до конкретните мерки кои што ги спомена. Значи, знаеме дека ОЛАФ, тоа е една агенција која што работи во рамките на Европската Унија за истражување на криминални дејства. Од 36 постапки кои што се на ниво на цел Балкан, само 18 постапки за злоупотреба на средства кои што се доделени од Европска Унија на државата за незините граѓани, се констатирани неправилности. Од 36 постапки на цел Балкан, 18 се само во Република Македонија. Што е еден поразителен факт, кога ние викаме дека секојдневно се стремиме кон Европска Унија. Значи, само овај ребер нас не враќа назад. Зошто е таа злоупотреба? Злоупотребата е заради тоа што мерките на назад години се доделуваат субјективно, пристрасно, и често пати сме сведоци за одредени банални проекти, како што се тренирање на магариња или правење на пица или развивање на софтвер за комуникација на станарите во една зграда, кои што тие и да нема софтвер си го прават на некоја вибер група или на некој друг социјален медиум. Но не се, такви проекти има многу и знаеме дека одредени институции кои што ги доделуваат тие средства, како ФИТР, Фондот за иновации, или преку земјоделие за помош на земјоделците и така натака, се злоупотребени. И ова треба да се провери. И треба да се испита сериозно заради тоа што тие средства биле наменети за граѓаните. И ако Европска Унија ги доделува за помош на стопанството, на фирмите, на малите и средни компании, директно на граѓаните, тогаш тие треба да стигнат директно до нив, а не да има селективност или пристрасност во доделување на тие средства. Самото ова што покажува дека од 36 постапки, само 18 се во Македонија, е сериозен аларм дека корупцијата е стигната до највисоко ниво. И дека буквално никој не се ни запрашува дека што ќе биде ако утре некој мене ме провери. Значи, не дека не се почитува она што е напишано. Туку буквално има некое чувство дека јас денес злоупотребувам, па што ќе биде, нека биде. Е, од тој аспект, од таа матрица, од таа атмосфера што се создаде, сите оние компании кои што буквално ги пребродуваат овие кризи во кои што се најдовме, кои што не често се само создадени од надворешен фактор, туку и од несериозниот пристап на владата и на несериозноста и несуштината на мерките кои што се донесува за поддршка на компаниите и секако на граѓаните. И сега тука имате наназад мерки кои што беа донесени за време на кризна ситуација, кои што мерки се спротивни сосем на она што се доноси како даночна политика. Или политика која што се носи со закон. И во кризно време, кога овие мерки имаа сила на закон, во одредени состојби, како минатата година, имаме најава на даночна политика и даночна стратегија. Од таа даночна стратегија, која што беше најавена буквално точно пред една година, во декември 2022, видовме дека буквално нема никаква стратешка цел заради тоа што се ретерираше од она кое што тие беше го донесоа како предлог законски решенија. Единствено,
кај промените на законот за данок на добивка, каде што требаше да ги оданочат сите компании кои што до 3 милиони остваруваат приходи, каде што сите ослободувања кои што ги користат компаниите, тие имаат предлог закони за укинување на тие ослободувања, потоа зголемување на данокот на прехрана на така наречените луксузни производи, за да сме сведоци дека после од истото се ретерираше и стана збор за оданочување на сите прехранбени производи, да, со исклучок само оние кои што се за основна исхрана. Ке се вратиме повторно на тие заради тоа што сите граѓани ги тангира цената на храната. Она е што е кое што основно за живот на секој еден граѓанин. Солидарниот данок за време на кризна состојба воведувате нови даноци кои што ги обтваруваат успешните компании и буквално сите го чувствуваат како терет. Носите нешто кое што е дискутабилно од страна на уставност и истиот е даден на Уставен суд, што утре може да се рефлектира доколку Уставниот суд донесе одлука дека истиот е неуставен и тогаш државата ќе треба на тие компании да им ги враќа средствата. Но да се навратам на прашањето, на апелот и онај гласниот врисок кој што го секојдневно го има од компаниите и секако од гласот кој што стопанските комори го пренесуваат јавно до медиумите, користејќи ве вас, се со цел да може да се допре до одлуките на владата. Владата често пати знае да каже дека е транспарентна и дека биле вклучени сите релевантни чинители во донесување на одредени стратегии или одредени законски решенија, но самото повикување на состанок и брифирање, но тоа брифирање е секогаш многу штуро и нецелосно во детали, што компаниите не знаат што е она што ќе ги очекува, а веќе се целосно информирани кога се носи некое законско решение. И ако се вратам назад, јас би апелирала повторно, а тоа го кажувам веќе скоро една година, додека големите компании кои што се обврзници на солидарниот данок имаат стопански комори кои што го кажуваат и го пренесуваат нивниот глас до сите релевантни чинители, до владата, до медиумите и така натака, гласот на граѓанинот, секој еден граѓанин, кога станува збор за зголемување на даноците на храната, е многу тивок. И јас тука сакам да го крениме гласот. Зошто? Како? На кој начин и кој е начинот за гласот на граѓанинот да дојде до тие кои што носат одлуки? Медиумите. Медиумите се тие кои што го пренесуваат гласот на граѓанинот и она кое што треба да стигне до граѓанинот. Ние денес зборуваме овде за да може да ги запознаеме граѓаните со што ќе се соочуваат тие секојдневно, си ја знаат нивната реалност, но и да алармираме дека веќе крајно време е сериозен пристап во делот на економските политики. Најнелогично, најнеекономски оправдано е дека во ист ден владата носи мерка за замрзнување на цените на одредени прехранбени производи и во истиот тој ден носи закон, изгласува закон, каде што на сите прехранбени производи им се зголемува даночната стапка од 5 на 10%, со исклучок само на оние кои што се производи за основна исхрана. И како може ние да ги селектираме производите за основна исхрана? Тука сме сведоци дека во месец октомври, кога е донесен овај закон, дека се ретерираше одредени производи после по сугестија повторно на медиумите, од стапката со 10% се исклучија, па се оденочени на 5%, и сите овие години наназад, скоро 7,5 години, гледаме дека се ретерира од даночните политики и од политиките кои што се носат. А тоа што покажува? Тоа покажува несериозен пристап и недлабински, несуштински пристап кон донесувањето на мерките и на законските регулативи.
Со даноците вие секогаш треба да ги стимулирате компаниите и да ги стимулирате граѓаните доброволно да си го пријавуваат и доброволно да си го плаќаат данокот. И во која ситуација е тоа? Тоа е во ситуација кога имате ниски даноци. Она што го имавме ние до 2016 година. Македонија беше позната и беше рангирана како земја со најниска обшта даночна стапка во цела Европа. И како услов беше тоа за привлекување на странски инвестиции. Чинам бидејќи еден од условите беше даночната политика за тоа што ми одговараше на компаниите да инвестираат. И секако сите свои граѓани да ги задржи тука и тука да вложуваат и тука да стопанисуваат, тука да работат во својата земја. Оти тоа е повеќе мултиплицирано доколку вие вашиот граѓанин го мотивирате да остане тука во државата. Не е само плаќањето на даноци. Тој тука живее, тој тука основа свое семејство, тој тука купува недвижен имот, тој тука вложува во движен и недвижен имот, тој тука секојдневно се храни, учествува во целиот промет кој што се создава во државата. И на таков начин ние треба да размислуваме и на таков начин ние треба да создаваме една атмосфера со одредени, многу внимателно креирани политики, се со цел да може да стигнеме до моментот да ги зачуваме постоечките компании и да ги вратиме лицата кои што не им е битно од каде ќе стопанисуваат, но битно им е да плаќаат пониски даноци. И да се вратам тука, многу е трендот на затворање на фирми зголемен последниве неколку години. Бројот на затворени фирми е многу поголем од оној од бројот на отворени фирми. И тоа е прилично загрижувачко. И тука треба да се направи една суштинска анализа во одредени субвенции, одредени мерки кои што ги доделува владата, се со цел да не можат да бидат злоупотребувани за постоечки фирми кои што веќе стопанисуваат, им се доделуваат средства за да отворат нови фирми и автоматски да ги затворат старите. Во тој дел два аспекта сакам да уфатиме, накратко, наедноставно за да бидеме разбрани. Првиот пример е протестите на пензионерите, кои започнаа од Прилеп, започнаа пред 6-7 месеци, чинам, може би и повеќе. И вториот пример е, велиме дека сме во пазарна економија. Македонија е пазарна економија. Но, од друга страна, често се донесуваат мерки со кои што се оптеретуваат фирмите, кога зборуваме во делот на даночната политика, рековме солидарниот данок, но исто така за минималната плата. Никој нема против минималната плата да се зголемува на одредено ниво, во одредено време од годината, согласно на продуктивноста, создадениот бруто производ и така натаму. На природен начин. Но кога е тоа вештачки и кога од бруто платата една третина отпаѓа на придонеси, пензиско и здравствено осигурување, а за возврат на тоа осигуреникот практично не добива, речиси, ништо, како може тука да има одреден механизам со кој што ќе може државата да се справи соодветно на актуелните состојби во стопанството, во македонската економија, кога зборуваме за минималната плата, и да се справи соодветно со потребите и барањата на пензионерите, кои што не можат, оние со минимални пензии, да си ги обезбедат најосновните екзистенционални потреби со средствата кои што ги добиваат од државата како пензија. Да. Прилично жалосна ситуација кога ќе ги видите во страстните лица кои што се наши роднини, пријатели, познаници, комши на улиците. Патри да кажеме, големиот број од нив се жртви на транзицијата во која што фирмите тогаш не им плаќале пензиско осигурување. Така. Прв пат во историјата на осамостојувањето на Република Македонија пензионерите да протестираат и да ги бараат своите права. Впрочем, тие веројатно беа доведени и до таква точка црвена која што е на работна неиздржливост за да ги видиме на улиците. Ние знаеме дека Македонија е круток народ кој што треба стварно да им се претера во
да е стана да, до точка на вриење за да може да излезат на улиците. Јас впрочем поздрав до пензионерите од Прилеп заради тоа што тие беа првите кои што излегоа и го така и го одбраа протестот како начин да дојдат до своите права. Тие бараат зголемување од првин беше 3000 денари линеарно за сите, заради тоа што стартната точка на пензија, на остварување на право на пензија на секој му е различна. Значи, секој во споредба на своето работно место и онолку колку што платјал придонеси во текот на неговиот работен век, имаме различна стартна точка и поради тоа бараја линеарно зголемување на пензиите, што председателот на ВМРО ДПМН е Христијан Мицковски пред само чинам неполн месец објави дека првата година од формирањето на влада на ВМРО ДПМН е ќе се заложиме за мерката за зголемување на 5000 денари линеарно на сите пензионери, се со цел да може да се доведат до некое ниво на пристојност за нивни обстанок на своите пензионерски денови. Она кое што ти го спомна, одамна никој не го спомнува, е што тие лица, голем дел од нив се во делот на транзицијата, кога голем дел на фирми... Особено пак Прилеп. Да, да. Фирмите одеа под стечај, преку ноќ, се обезвреднува, лицата нема стаж, на лицата им се исплаќа години само плата, без здравствено осигурување или пензиско осигурување, и кога тие дојдат до денот кога треба да остварат некакво право на пензија, сите беа запрепастени или пословицата им беше ниска. И тука во времето на ВМРО ДПМН е 2009 година се воведе еден концепт на бруто плата, што тој концепт е прилично добар и многу добро осенет и од меѓународни релевантни фактори, гледаме наназад години дека нема такви проблеми, дека со во моментот на исплаќањето на нето платата на лицето по автоматизам му се исплаќа здравство, здравствено осигурување, пензиско осигурување и другите додатоци што треба со нето платата да се исплаќаат, и на таков начин се заштитени сите вработени да не се повтори она кое што претходно го имавме, да не се исплаќаат придонеси. Дека прилично многу се финансира фондот за пензиско осигурување и тука треба сериозно да се пристапи и да се направи анализа кој се е вклучен и како функционира тој фонд за пензиско осигурување, се со цел граѓаните да се чувствуваат сигурни и ние овде како идни пензионери да се чувствуваме сигурни дека утре задутре ќе имаме право на пензија и на пензија која што ќе ни биде пристојна за поминување на тие денови во повозрасна доба. Она кое што исто така го спомна беше и делот на минималната плата. Минималната плата, како би се вратила малку уште на пензионерите, во времето на ВМРО имаше една методологија дека пензиите треба да се зголемуваат со порастот на трошоци и порастот на просечната плата. И тоа, доколку се правеше, ако не се укинеше во 2018, чинам дека беше, не ме земајте точно за збор, доколку не се укинеше таа методологија, автоматски со таа методологија, како што се зголемуваше порастот на трошоци, значи на инфлацијата, така ќе се зголемуваа и пензиите. И буквално, реалната вредност на пензијата ќе си останеше иста. Ние што на трошоците за живот. Така. Ние што добивме сега со укинувањето на таа методологија, инфлацијата си го направи своето, ги зголеми цените на производите, номиналната вредност на пензиите и на платата остана многу пониска. Номинална, тоа значи земате пензија од 18.000 денари и во некое реално време од 2017 година може да купите, карикирам, одредени производи, со инфлацијата, со таа номинална вредност, после не може да ги купите истите тие производи, што значи дека имате иста номинална вредност, но реалната вредност на пензиите и на платите е пониска.
значи се обезвреднили парите. Ние што живеевме во поранешна Југославија, знаеме како се движеше инфлацијата, многу добро и како се окинуваат тие нули. Но многу ми е жал што како генерација повторно се создаде една атмосфера од оваа влада во кој што и нашите деца го доживеа истото што ние како деца го доживеавме за време на инфлацијата. Но ова треба да ни биде, се надевам, последна лекција, последна лекција за несовесно и неодговорно работење. И се вие може да се фалите со пораст на минималната плата, кога вредноста е изгубена. Ние правевме одредени анализи и во некоја следна прилика можем малку подетално да зборуваме колку производи како леп, млеко, сирење или се она што е поврзано со нашето живење сте можели да купите во 2017-та со 20.000 денари плата, а колку можете сега во 2023-та со 20.000 минимална плата. Огромна е разликата, ниту пола. Напрочем, сите ние знаеме во продавница, кога ќе појдиме, не треба никој да ни кажи, не треба никој да ни прочита статистички податоци. Сите знаеме кога ќе одиме во продавница да испазариме. И што е тука многу жално, што според најновите истражувања на одредени граѓански институции е дека пред два месеци се тие истражувања, дека бројот на сиромаштија се зголемува. И бројот на сиромашни луѓе се зголемил, екстремно е зголемен, а тука секако и отпаѓаат и децата. Лицата кои што се сиромашни во таа категорија и оние кои што се во средна категорија, дури 80 до 88% од нивните приходи ги трошат за набавка на храна и за основни режиски трошоци. И кога вие зголемувате данок на прехранбени производи за време на ваква ситуација, каде што 88% од приходите едно семејство ги троши на храна и едно просечно семејство 80% троши за храна од своите приходи, е многу неоправдано и многу, да не употребам, но буквално е нечовечки. Нечовечки заради тоа што вие на тој начин не покажувате никаква грижа за граѓаните. Вие создавате услови сиромаштијата да се зголемува, а не да се намалува. Заради даночната политика. Заради даночната политика. Кога зборуваме за минималната плата, во сите економски книги платата се зголемува единствено врз основа на продуктивноста. Ако работникот е продуктивен, тогаш на тој начин треба да му ја зголемите платата. Со вештачко зголемување на платата, буквално се направи еден домино ефект, каде што минималната плата, ако ја зголемите, веќе сите оние кои што се на следното ниво, а на тој начин сте ги израмниле, треба и нив да му ја зголемите платата. И многу е несериозно и нефер кон приватните компании да носите закон во март месец, кога првпат се донесе законот за минимална плата, истиот да се применува од 1 март во приватните компании, а по 2 месеци да се применува во јавниот сектор. Да, не е рамноправно. Не е рамноправно. Од друга страна, но тоа не значи дека некој има против минималната плата. Секој еден во државава сака граѓаните да имаат повисоки плати. Но треба да се најди механизам кој што нема да ја подхрани инфлацијата. Знаеме дека кога беше донесен концептот на минимална плата од 18.000 денари, дека во тој момент ние беше војната во Украина и ние прогласи, мислам, не ние, туку владата прогласи економска криза. И во таа економска криза, буквално со оваа мерка, со вештачки зголемувањето на минималната плата, се подхрани инфлацијата. И кога влеговме во таа инфлаторна спирала, владата потоа носеше само адхок мерки, кои што важеа само неколку месеци, се со цел пред избори, после избори да се манипулира, да се ублажи ситуацијата, да се создаде некоја друга слика, а потоа во тие вакуум простори се оставаа граѓаните како да не се жртви на инфлаторната спирала.
Впрочем, последно тоа ни се случи кога на пензионерите им се зголемија пензиите за 1000 денари во месец март, април и мај, да, 2023. Во мај таа мерка престана, па потоа јуни, јули, август, септември, октомври ја немавме таа мерка и сега дури сега повторно ги имаме тие мерки. И јас нечесто, кога ги разгледував овие 26 мерки, од кои што некои се нови, а некои се постоечки, постоечки како закони и се вклучуваат како мерка за поддршка на граѓаните, што реално не е така, заради тоа што тие и предходно постоеле. И гледаме дека тука се опфатени лица кои што буквално во предизборието, во утрото на предизборието треба да бидат опфатени како одредени таргет групи или категории. И како сега од нигде никаде пак дојде некоја кризна ситуација, каде што немаме кризна состојба прогласено, а носиме антикризни мерки. За која криза се? За кризата на рейтинг на владеачката структура. Овие мерки се донесени само да се подобри рейтингот на владеачката структура. Но граѓаните не треба да се поценуваат и нивната интелигенција, и нивната перцепција, но и нивната кроткост не треба да се поценува, заради тоа што и оддалеку знаат како го поминуваат денот и оддалеку знаат колку ќе им бидат од поддршка овие 1200 денари за ученици или 1500 денари за ученици и така натак. Во интерес на времето, зачнавме многу теми и навистина има многу отворени прашања од областа која што ја таргетиравме, но има и дополнителни. Јас верувам дека наредната година повторно ќе ни бидете гостинка за да разговараме на теми од економската политика, на теми за даношната политика и така натаму. Она што пред крајот на разговорот би сакала да ве запрашам... Многу порано дека ќе ви бидам да. Гостинка, оти ми е пријатно. Она што би сакала пред крајот да ве запрашам се однесува на... Тоа, вие сте, речи си, две децении во политиката како жена, елоквентна, жена која што била на високи позиции, зборувам во поранешната и влада, и директорка на институцијата како што е управа за јавни приходи. Да ни одговорите на прашањето колку жената во политиката е ценета во Македонија и колку се менуваат тие стереотипи дека жената не треба да биде или многу малку треба да биде вклучена во политиката и како се чувствувате меѓу мажи политичари кои што на крајот на криштата и да се признаеме се локомотивата на политичките одлуки кои што се носат во Македонија. Колку жената го има вистинското место како политичар во Македонија и дали е тоа доволно? Самата поделба на мажи политичари и жени политичари не става нас во некоја друга состојба која што може би самите си ја создаваме дека е некако подчинета или некако понебитна од мажите во политиката. Многу ретко ја правам таа поделба на мажи во политика и жени во политика. Значи, не чувствувате потреба? Не дека не чувствувам, сакам да ја направам поддршката на некој друг начин со поддршка повеќе на жени во политиката. Нашиот пристап како жени не само во политиката, но во сите сфери е со една нота или доза на мајчинство и на одговорност и грижа кон институциите во кои што функционираме, кон делата кои што ги правиме, кон активностите, но и грижа кон граѓаните и кон се она кое што го создаваме како околина или атмосфера за граѓаните. Единствена разлика е таа која што за која што ја сакам да зборувам. Да, грижата која што ние како жени ја имаме во нас, но еве да се повратам на минатото, некаде 2015-та и 2016-та година, кога бев државен секретар во Министерството за внатрешни работи, Република Македонија се соочи со една епидемија, поточно со мигрантската криза. Јас бев контакт точка за Европска Унија како координатор на мигрантската криза овде низ Македонија и во тој момент бевме државни секретари на министерствата кои што менаджираа со оваа криза сите жени.
Значи, во Министерство за одбрана беше Елизабета Чуповска, во Министерство за надворешни работи беше Елена Кузмановска, во Секретаријат за европски прашања беше Ана, и во здравство беше советник Сузана. И сите ние како жени менеджиравме на секојдневна основа со мигрантската криза и имавме еден по-суптилен пристап, да ги сгрижиме сите тие мигранти кои што транзитираат низ Република Македонија, од хуман аспект, од човечки аспект, кој што нормално е пропишан со конвенциите, но од друга страна, како прв приоритет, да се грижиме за интегритетот на Република Македонија, за територијата и секако во прв план тука и за граѓаните, за нивната безбедност, за нивната сигурност и за се она кое што е поврзано со движењето по рутата на мигрантската криза. Тоа е една светла точка во тој период со кој што добро се изменаджира и Република Македонија треба да се гордее со начинот на кој што постапуваше во тие моменти. Знаеме дека во тие години имавме и криза, и на политичка криза, имавме шарена револуција, се менаджираше на секојдневна основа, но сето тоа во делот на мигрантската криза излезе многу успешно. Многу сакам да соработувам со жени и буквално поддршката треба да си ја даваме најпрвен жена со жена, без разлика од која сфера, дали се од медиумите, дали е од стопанството, од политичка опција. И секако од политичка опција, заради тоа што уште еднаш ќе кажам, имаме малку поразличен пристап кон работите и кон задачите кои што ги имаме во споредба со мажите. Само на тој начин би ја направила разликата. А инаку е многу тешко заради тоа што секогаш ние жените повеќе сме на удар и буквално самите себе си, ако си помогниме, ако имаме заштита жена на жена, тогаш нема да се чувствува таа разлика. Би сакала да придонесам секогаш кој ќе имате некакви активности во овој дел. Благодарам за разговорот. Анастасија, рековме дека ќе ни бидете повторно гостин, има многу отворени прашања, се надевам дека веќе наредната година ќе имаме можност и да дебатираме на одредени теми кои што граѓаните, компаниите, стопанството, а и политичарите заслужуваат одговори и секако разјаснување на одредени ситуации и состојби кои што ќе допринесат за развој на заедницата. Ми беше многу драго и ми беше многу мило и ако порано сум третирала некои позабавни теми и карактери на емисии како од Млади за млади, која што беше во сабота некаде од 10 до 13 да. Часот, сега еве дојдов во ситуација да зборуваме за сериозни теми, но се надевам дека сите заедно може да ја подобриме атмосферата, се со цел сите оние кои што од економски причини не се иселуваат од државата, таа епидемија да може да се нормализира, да се спречи, да ги мотивираме со одредени законски решенија младите да делуваат овде во Република Македонија, заради тоа што нивното присуство во Македонија се мултиплицира во секој дел и се надевам дека како што имаме сончеви денови, така ќе имаме многу радости и многу среќа во оваа држава, заради тоа што ова е едно многу убаво парче на земјината топка. Ви благодарам уште еднаш за можноста. Благодарам. Благодарам.